Благодарам, потпретседателе. Почитуван колега, како и сѐ што правите како пратеничка група, и ова ви е многу задоцнето. Не знам зошто беше јавно објавена седницата на Комисијата за култура и туризам со јавно објавена точка на дневен ред, зошто никој од вашата пратеничка група не присуствуваше, не знам. Доколку присуствувавте, ќе ве стававме во работното тело, па тогаш ќе имавте можност, додека се правеше програмата, значи во работниот процес да учествувате и да го кажете својот став. Тоа прво во однос на техничкиот момент, бидејќи сега кажувате да се повлече програмата, а претходно никаде ве немаше да кажете било каков збор или било каква забелешка или предлог од ваша страна, не ве видовме. Второ, во однос на забелешките кои што ги имате, ако видите, ние не сме ставиле датуми на одбележување кога да се одбележува, бидејќи ова, повторно ќе кажам, ние очигледно не сте ја прочитале проблематиката. Значи, ова е програма која што ја објавува Собранието и која што е исклучително важна за државната меморија. Таму е напишано 80 години одбележување, нема ден, нема датум, институциите сами си го прават тоа. Голем дел од институциите веќе почнаа да си ги одбележуваат јубилеите. Ние како Собрание, како законодавен дом, како еден од столбовите на државата, објавуваме оваа програма во насока на државна меморија. И трето, навистина не ви го разбирам лицемерието. Ви пречи Илирида, ама не ви пречи да одите на гробот на Енвер Хоџа. Значи, навистина не ве разбирам. Ние мора да се почитуваме, колега. Македонија е прекрасна држава, прекрасна земја на која што со векови сме живееле во соживот, и тоа ќе искористам инспиративни зборови од вчерашното одбележување на 80 години Холокаустот, ние не се толерираме, ние се почитуваме и се разбираме. Затоа имаме ваков соживот. Ние треба да ги почитуваме сите, секој народ, сите заедници кои што живеат на нашата територија. Станува збор за културно-уметничко друштво. Има и културно-уметничко друштво што се вика Македонија. Не знам дали знаете. И со други имиња исто така. Тоа е име кое што е дадено. Дејноста е културно-уметничко друштво. Не ве разбирам. Благодарам.